И покрај високите бројки на нови случаи со COVID-19, интересот за вакцинација е драстично намален, иако едва и половина од населението во Тетовскиот регион е имунизирано. Во вакциналниот пункт во здравствениот дом од вкупно 600 аплицирани дози за една недела. Само 15% биле прва. Поголем е интересот за бустер. Значи во последниот период има нагло, значи намален интерес на граѓаните за вакцинација. Може слободно значи да кажеме дека ова последна недела вкупно све значи сме имале околу 500-600 пациенти за една недела. Во тоа значи се пациентиве што примиле прва, втора и трета. Тие пациенти што примиле редовно прва и втора доза, тие се сепак најредовните што идат и за трета доза. Значи моментално интересот поголемо само кај тие пациенти што примат трета доза. А кај пациентиве значи за прва доза, наручито на помладиве, значи категоријава под 30 години е многу намален. Трета доза најчесто примаат повозрасните граѓани. Млаката ќе ме натера. И у години сме и мора. Заради поголема сигурност се работи за постари пациенти и тие се обавезно да се вакцинираат да може да се заштитат сами себе и околината каде што живеат. На инфективното одделение во Тетовската клиничка болница на лекување се 11 пациенти со COVID-19. Сите се на кислородна поддршка. Бидејќи сме во ситуација кога освен COVID-19 има и сезонски грип, сепак бројот на амбулантните пациенти се намалува. Во последните 24 часа од страна на медицинскиот персонал на инфективни одделение се прегледни 28 пациенти. Од прегледните никој не беше диагностициран со COVID-19. 4% од прегледните пациенти минатата недела резултираат со COVID-19. Моментално во ЈЗО клиничка болница Тетово се хоспитализирани 11 пациенти кои сите се кислородна поддршка и со други болести која комплицира состојбата на тие. Пациентите се над 40 години, беа последени од Министерство за здравство вчера и од комисијата за заразни болести. Граѓаните, ние ги повикуваме граѓаните да ги почитуваат мерките што се поставени од страна на Министерство за здравство и Комисија за заразни болести. Симптоми што се предизвикани од страна на COVID-19 се слични со тие од настинка. Поради тоа, пациентите што ги имат овие симптоми, температура, кашлица, проблеми со дишење, добро е да се обраќаат на здравствени установи и да барат помош за тестирање. Инаку, заклучно вчерашниот ден во Тетово и Тетовско има 450 активни случаи на COVID-19.